Поројните врнежи од дожд и зголемениот водостој на реките во Пелагонискиот регион предизвикаа поплави на населените места, кои несомнено предизвикаа материјални штети, како и проблем со водоснабдувањето на населението. За да им се помогне на оние семејства на кои им е потребна помош во вакви моменти, Унијата на млади сили при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од денеска започна хуманитарна акција во собирање на вода и средства за лична хигиена. Унијата на млади сили од Прилеп апелира кон сите граѓани да ја покажат својата хуманост на дело и да помогнат во оваа хуманитарна акција. Унијата на млади сили во соработка со Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп организираат акција собирање на вода и средства за лична хигиена за жителите од поплавените подрачја. Акцијата започна денес и ќе трае до недела, секој ден од 10 до 13 часот, пред оваа камена бина, заедно со граѓаните ќе бидиме и тука сме за да му излеземе во пресрет на луѓето на кои им е потребна помош. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во повеќе градови во Македонија организираат вакви акции, што е и наша должност како општествено одговорна младина. Ги повикувам сите млади и сите сограѓани да се приклучат на оваа иницијатива и да помогнеме кога е најпотребно. Акцијата ќе трае до недела, а е дел од низата хуманитарни активности. Оттаму најавуваат дека и во иднина ќе стојат на располагање при организации на вакви и слични хуманитарни акции, во кои ќе ги вклучуваат младите, но и сите граѓани кога е најпотребно и кога треба да се разбуди хуманоста.